Во обштествениот живот на нашиот народ во 19-тиот и првата деценија на 20-тиот век, видливо се издвојуваат две историски епохи, од кои што едната, првата, е исполнета со преродбенското движење, а втората, во која подоцнешната, во која превладуваат револуционерните и вооружени форми на борба за ослободување. Во првата епоха е исполнета со борби за одбрана на црковно-училишните општини во македонските градови, за обнова на Охридската архиепископија, за изградување на македонскиот народен јазик во литературен нормиран јазик на македонскиот народ, додека втората епоха е исполнета со борби за извојување на политичка автономија, односно на држава на македонскиот народ на Балканот. Во овој широк временски период се менуваат и средствата, а исто така и примарните непријатели пред против кои движењето на македонците се води. Во преродбенското движење средствата се легални, тоа се борби, како што рековме, за свои училишта, цркви, јазик и така натаму, додека во вториот период тоа е вооруженото движење кое е насочено против османлискиот поробувач, Султанска Турција, а за извојување на македонска држава на Балканот. Меѓутоа, истовременно и заеднички со револуционерното движење се одвива и се испреплетува и движењето против Бугарската екзархија и Грчката патриаршија како носители на едно на влијанија и на дејности кои имаа за цел да го разбијат единството на македонскиот народ. Двата доминантни облика на обществено-политички борби ги имали и своите двајца примарни непријатели. Борбите за црковно-просветно поле се воделе против Грчката патриаршија и Бугарската екзархија, додека движењето за извојување на државноста било насочено против Султанска Турција и нејзините местни властодржци Аги и Бегови. Притоа, во првиот случај се служело со легални средства, а во вториот наоѓале широка примена нелегалните револуционерни и оружени средства и методи на борба. Движењето за ослободување од османлискиот поробувач од почетокот на 90-те години на 19-тиот век својот организиран вид и организационен облик го добило во лицето на внатрешната македонска револуционерна организација. По нејзиното основање, црковно-просветното прашање било изместено од револуционерното ослободително движење кое се развивало во името и под знакот на политичката автономија на Македонија. Редица обштествени, економски и политички предпоставки условиле главните социјални носители на севкупните ослободителни борби и особено на борбите против османлискиот угнетувач да бидат македонското селанство, градските занаетчиски и ситнособственички слоеви, печалбарите и македонската учителска интелигенција. Притоа македонската учителска интелигенција и самата поникната од овие обштествени слоеви и најтесно сврзана со нив, се јавувала во улогата на идеен предводник и организатор на народните маси во нивната борба на неколку фронтови и против неколку непријатели. Огромниот дел од македонската интелигенција, немајќи во условите на Турција речиси никаков друг избор, го прифатил учителскиот позив, што овозможило учителството да представува многобројна обштествена сила и во неговите редови да се најдат безброј предани, родолюбиви и талентирани обштественици и револуционери. Практично, се што било патриотско и прогресивно се нашло во учителските редови. Од таквите просветни работници не можело да се очекува својата дејност да ја ограничат во рамките на школските училници и среде своите млади воспитаници. Бугарската екзархија вложила многу попусти усилби од нив да направи своји послушни чиновници кои ќе ја спроведуваат
експанзионистичката политика на Бугарското кнежество спрема Македонија. По појавата на револуционерната организација, нејзиното ширење и закрепнување во еден или друг крај во Македонија секогаш зависело од присуството и од работата на нејзините активисти и раководители и учители. Колкува била нивната улога во таа смисла зборува и фактот што во 1898 година Централниот комитет на револуционерната организација, а преку Ѓорче Петров, изнудил согласност од екзархијата учителите во одделните места секоја година да бидат назначувани според список што ќе и биде доставен на организацијата. Како најрана и најпроширена форма на работа во подготовката за прифаќање на револуционерните идеи, особено од градската младина, биле користени неделните и вечерните училишта за возрасни. Освен описменувањето на поединци, во нив се држеле предавања со револуционерна содржина и се читале книги и весници, се изведувале театарски приредби и слично. Овие училишта станале во исто време и читалишта и клубови на прогресивната младина. Тие биле и жаришта за прва писменост и културно издигнување и за револуционерно будење на младината. Подоцна оваа форма на работа била надживеана и напуштена. Основачите на револуционерната организација, како Ѓорче Петров, Даме Груев, Петар Попарсов, Пере Тошев и други, во својство на професори во средните училишта, сториле многу во револуционерното будење на средношколската младина. Вешто одбегнувајќи го надзорот на училишната власт, со многу такт и умење, тие внесувале револуционерна идејност во наставата. Во резултат на уште потесното поврзување со групи ученици во средните училишта во Солун, Битола, Скопје и други градови, изникнале ученичките револуционерни кружоци. Ученичкиот кружок во Битола рано попаднал под влијанието на македонските социјалисти Никола Карев, Никола Петров Русински и Веле Марков. Подоцна, во 1905 година, значајни социјалистички особини придобили кружокот во Скопје. Низ првите ученички револуционерни кружоци уште во младешките години поминале цела плејада револуционери од втората помлада генерација, чија активност особено дошла до израз во Илинденското востание и во повостаничките години. Да споменеме уште дека ученичките револуционерни кружоци во македонските средни училишта постоеле се до крајот на османлинското владење во Македонија. И за сето ова време, кружочниците од време на време кревале штрајкови против школскиот режим на живење и воспитување и против однародувачката и реакционерна политика на бугарската екзархија. Во тој однос судирот меѓу младите македонски родолюби и бугарскиот асимилаторски клерикализам се покажал и длабок и долготраен, тој постоел се до крајот на турското владење. Некои видни македонски револуционери, во случаите кога били и додека били училишни инспектори, наспоредо со посетите на селските и други училишта, спроведувале револуционерна агитација по селата во Македонија. Тие ги инспектирале местните револуционерни организации. Со таквата работа особено се истакнал Пере Тошев. Меѓутоа, веќе кон првите години на нашиот век, условите за легална револуционерна дејност се стеснили, а со Илинденското востание и сосема исчезнале. Во тој поглед пресвртница сторила помасовната појава на вооружените чети на организацијата. Тогаш поединци, учители револуционери, во текот на летните месеци стажирале во четите, подготвувајќи се и самите да станат војводи на чети. Македонските учители, кои во исто време били раководители на Македонската револуционерна организација, поради својата револуционерна дејност постојано били изложени на ударите на османлинската власт, на бугарско-варховистичките вооружени банди, особено во североисточна Македонија, и на неподносливиот морален терор од бугарската екзархија. Последнава, особено бескрупулозна во прогоните на учителите револуционери, се покажала во годините по Илинденското востание, кога ослабнала и револуционерната организација, па не можела поуспешно да ги брани своите припадници. Интензивното раздвижување на политичките сили во Македонија по победата на младотурската револуција благотворно се реперкуирало и врз активноста на македонските основни и селски учители. Тие ги искористиле уставните слободи за
на личноста и правото на здружување врз професионална основа и започнале со создавање местни учителски друштва. Основната причина за здружувањето на македонските учители представувала материјалната немаштија во која биле доведени и разновидните прогонувања од екзархијата што биле вршени врз слободолюбивата, прогресивна и патриотска активност на учителите. Сега притисоците од султанската власт престанале, но се зголемиле оние од екзархијата. Македонското учителство најактивно се вклучило во обштествениот и политичкиот живот, особено во културно-просветниот живот на својот народ. Учителското движење сега добило нов квалитет кој се изразил преко создавањето на Македонската учителска организација. Штом почнала новата 1908-9 учебна година, во различни места и речиси спонтано се пристапило кон формирање на местни учителски друштва. Такви друштва најрано биле создадени во Неврокопската, Прилепската, Горноджумајската и Кукушката околија. Иницијативи и гласови за формирање местни учителски друштва како необходен предуслов за изградување на една заедничка организација во Македонија се слушале и доаѓале од различни страни. Преку постојниот печат во Македонија и главно преку печатот на Македонската револуционерна организација или по други патишта, создадените друштва стапувале во мегусебни врски, разменувале мисли и искуства, упатувале апели за образување на нови друштва и така натаму. При тоа, покрај чисто сталешките барања се јавувале и мислења дека организираните учители ќе можат во новосоздадената состојба по хуријетот најуспешно да влијаат врз народните маси во нивната подготовка за поактивен политички живот во својата земја. Кон тоа особено ги упатувала нив Македонската револуционерна организација, предводена од Јане Сандански. Последнава се залагала учителската организација да ги брани материјалните интереси и политичките права на учителскиот сталеш, но таа истовремено да стане и фактор за одземање од екзархијата на просветните институции и за политичкото воспитување и мобилизирање на македонските маси во борбата против турските владеачи и особено против екзархијата. Во наредните неколку месеци од учебната 1908-1909 година, учителите продолжили да создаваат своји друштва, изградувајќи организационната мрежа на организацијата. До крајот на учебната година, ни една околија во Македонија не останала без своје учителско друштво. За овој почетен период на организираното учителско движење е карактеристична појавата што движењето ги зафатило најпрво основните и селските учители. Тоа движење потекнувало и се подпирало речиси исклучиво на основните и селски учители. Овој факт му давал на движењето демократски и прогресивни белези. Привилегираниот дел од просветниот кадар, тоа биле гимназијски и главни учители, директори, училишни инспектори, долго време останале надвор од движењето. Потребата од влегување на екзархијско-пробугарските активисти во организацијата се налагала и поради фактот на постојање силни стремежи за самостојно и одделно организирање на основните селски учители, на кое особено инсистирале социјалистите, а донекаде и Народната федеративна партија на Јане Сандански и Димитар Влахов. Паралелно со изградувањето на организационната мрежа се давали иницијативи за одржување на Обштиот конгрес на друштвата, преко кој ќе се поставиле основите на учителската организација. Основачкиот конгрес се налагал како завршна акција во организационниот и идејно-политичкиот развиток на движењето. Тука пак се појавила корисната улога на македонскиот револуционерен печат кој излегувал во Солун. Меѓутоа, дури откако било формирано Солунското учителско околиско учителско друштво, можело да се пристапи кон подготовки за основањето за основачкиот конгрес со оглед на тоа што Солун представувал најважен економски и политички центар на Македонија. И на повикот од Солунското друштво упатен во крајот на мај 1909 година се одзвале 40-тина друштва кои испратиле по еден свој делегат на конгресот. Основачкиот конгрес се одржал во Солун во деновите од 8 до 10 август 1909 година. На конгресот застанале едно спроти друго и се судриле две основни тенденции во учителското движење. Едната предводена од делегатите на основните селските учители и под влијанието на Народната федеративна партија, а другата на екзархијските представници. Во конгресните дебати, особено во делот во донесениот устав на учителската организација,
победиле насоките на прогресивната тенденција, што имало и мощне важни далекосечни последици. Според Уставот, Обштиот Конгрес избрал цел Централен одбор, Контролна комисија и уредник на печатниот орган со едногодишен мандат. Седиште на овие раководни органи на организацијата биле во Солун. Екзархијско, пробугарските представници извојувале победа на друга страна. Тие успеале да го земат и да го задржат во наредните две години во свој раце Централното раководство на учителската организација. Единствена позначајна пројава во текот на овие две години била појавата на учителскиот орган во Солун во јули 1910 година, весникот Учителски глас, но под уредништвото на екзархијско-враховистичкиот експонент Ѓорги Баждарев. Во летото 1910 година бил одржан и вториот конгрес на организацијата пак во Солун. На третиот редовен конгрес, одржан во септември 1911 година во Битола, мнозинството делегати на чело со санданистот Анастас Митрев ги подложиле на остри критики до тогашното централно раководство и редакцијата на Весникот и при изборот на новите тела успеале да ги отстранат нив од дотогашните позиции во организацијата. За председател на учителската организација бил избран гимназискиот професор Милан Шурков, родом од Велес. Но најзначајната улога во новоизбраното раководство му припаднала на Анастас Митрев, кој станал секретар касиер на организацијата и уредник на Учителски глас. Анастас Митрев уште пред тоа прогонуван од екзархијата поради неговите блиски односи со Сандански, за да се засолни од незините натамошни прогонувања, станал службено лице, платено од учителската организација и според тоа независен од екзархијата. Третиот конгрес представувал решителна пресвртница и во организационен развиток и во дејноста на учителската организација. Новоизбраното раководство презело редица акции за масовизиране на организацијата, која и дотогаш имала над 40 околиски друштва низ цела Македонија. Освен зголемувањето на бројот на друштвата, тие и бројно нараснале, а организационно зајакнале. Според некои податоци, во пролетта 1912 година, организацијата имала над 2000 членови. Мощне богата и разновидна била обществената и културно-просветна активност на организираните македонски учители. Отворање библиотеки и училишта, изведување театарски представи, одржување јавни предавања заради просветување на народот и слично, во редица градови, учителите живо се ангажирале во активностите на граѓаните за изградба на нови училишни згради. Во текот на 1911 и 12 година нови училишта били изградени или се граделе во Лерин, Кукуш, Ресен, Дебар, Тетово, Гуменџе и Кочани. Посебно одбележување заслужува ангажирањето на учителската организација во одбележувањето на 50 годишниот јубилеј од мачиничката смрт на браќата Миладиновци. Централната прослава била одржана во Струга во јануари 1912 година. По тој повод учителски глас се појавил со обширна статија за двајцата струшки браќа. Меѓутоа, со се побрзото приближување на моментот на дефинитивното и радикално разрешување на македонското прашање, така и судирањето меѓу бугарската екзархија и македонските демократски маси во голема мера предводени од учителството, станувале се повидливи и поостри. Од амнешниот и никогаш не згаснат антагонизам меѓу македонското учителство и екзархијата навлегол во својата најакутна и завршна фаза. Во неа сосема релефно се оцртале сите антагонистички интереси на екзархијата како туѓа пропагандна институција и македонскиот народ чии интереси ги застапувало Сдруженото македонско учителство. Борбите за остварување на сталешките барања на учителите, иако продолжили натаму, сега дошле на заден план, станувале второстепени. Тие им ги отстапили местото на национално-освободителните борби заради одбрана на македонскиот територијален интегритет. При тоа, антиекзархијските концепции на Јане Сандански и Народната федеративна партија сега нашле поширока поддршка. Тие ја прошириле и социјалната база и територијалниот опфат. Овие судирања нашле конкретни изрази во повеќе акти на екзархијата, односно против акции на организираното учителство и демократското граѓанство.
Имено, спроведувајќи ја политиката на предходна поделба на Македонија меѓу балканските државички, на кои им предстоело да се сојузат, екзархијата во есента 1911 година затворила повеќе училишта во Западна и во Јужна Македонија, зашто тие краишта се предвидувало да им припаднат на другите двајца партнери на Србија и Грција. Овој чин на екзархијата предизвикал бура од протести и противакции. Погодените црковно-училишни општини и учители не и се подчинили на наредбата за затворање на училиштата. Тогаш некои костурски села ги прекинале односите со екзархијската митрополија. Во Велес, демократското граѓанство и учителите по неколку месечни борби ја презеле тамошната митрополија и ги протерале најумразените екзархијски чиновници. Предводник и организатор на овој бран на антиекзархијски акции станала учителската организација. На 10. октомври 1911 година Централниот одбор донесол посебна протестна резолуција во која наредбите на екзархијата биле оквалификувани како мерки што ги носат катастрофа за учебното дело и сеат дезорганизација среде народот и училиштата. Во одговор на ова екзархијата спровела уште побрутално прогонување на македонската интелигенција во лицето на организираните учители, применувајќи различни средства за притисок, намалување на и без тоа мизерните учителски плати, глоби, морални и политички инсинуации, отпуштања од работа, преместување на учителите и така натаму. Целта изгледа била да се испразни Македонија од нејзината народна интелигенција, да се протерат таа надвор од татковината во емиграција на печалба, за да се обезглави политички македонскиот народ во судбоносните моменти кои само што не настапиле. Разновидната културно-просветна, обштествена и политичка активност на учителската организација, незината борба со екзархијата како клерикално-реакционерна и бугарска пропагандна институција, напорите за сближување и соработка со младотурското, со социјалистичкото и други демократски и прогресивни струења, сето тоа предизвикало многу поволни одзиви среде прогресивните средини во земјата. Некои солунски вестници, кои излегувале на француски јазик, со одобрување и почитување пишувале за борбите и стремежите на организираните македонски учители. За македонската учителска организација во тие месеци се заинтересирало и бирото на Меѓународната учителска федерација со седиште во Брисел. Меѓутоа, конечното расчистување на сметките меѓу македонските прогресивни обштествено-политички сили и екзархијските експоненти било на показ. Во август 1912 година екзархијата ја растурила учителската организација. Текстот на апелот против војната на балканските сојузници, подготвен од раководството на учителската организација, останал неотпечатен во една солунска печатница. Наскоро настапила Балканската војна и насилно ги прекинала и борбите на македонските учители за ослободување на македонскиот народ во тогашната историска епоха.